Европската унија е пред стратешкиот избор дали ЕУ одлучи сега да ги започне разговорите за пристапување со Северна Македонија и Албанија е тест за способноста на унијата да ги исполни своите ветувања и да гледа кон иднината, се наведува во писмото на првите луѓе на унијата, председателот на Европскиот совет Доналд Туск, на Европарламентот Давид Сасоли, експредседателот на Еврокомисијата Жан-Клод Јункер и актуелната шефица на Европската влада Урсула фон дер Лајен, со која ја повика унијата да отвори преговори со Македонија и Албанија. Европската четворка во писмото потсетува на ланското ветување од јунскиот самит и согласноста за јасна и суштинска одлука за отворање на пристапните преговори со двете земји најдоцна до октомври годинава. Ке има многу напорна работа на реформите на предстојниот пат. Членството нема да се случи преку ноќ и двете земји се свесни за тоа. Нашиот свет трпи брзи промени, доколку ЕУ треба да ја одржи својата меѓународна улога и да ги заштити своите интереси. Преземањето чекор кон интегрирање на овие европски земји, кои изразија интереси ги исполнија барањата за започнување на пристапниот процес, ке помогне да се постигне тоа. Веруваме дека сега е време да се отворат разговорите за пристап со двете земји, се вели во заедничката изјава на Туск, Сасоли, Јункер и фон дер Лајен. Владата денеска го поздрави писмото на европските челници, оценувајќи го како афирмација на владините реформски политики. Два дена пак по посетата на Скопје, во колумна за угледниот Financial Times и поранешниот грчки премиер Алексис Ципрас, ја повика ЕУ да донесе храбра одлука за Балканот. Според Ципрас, изборот ке биде дали да се приврзе цврсто Македонија и Западниот Балкан кон ЕУ или да се ризикува да ги втурне во нова криза и да даде сигнал дека болните реформи не се наградени. Поминато неделната одлука на германскиот Бундестаг, кој даде зелено светло за пристапните преговори на Македонија со ЕУ, и натаму се чека одлуката на францускиот претседател Макрон, но и на Холандија, која, судејќи по последните изјави кои доаѓаат од ХАК, веројатно е да побара одвојување на Македонија и Албанија, односно за нејзина поголема условеност.